Здраво, Аеродром! Јас сум Маријан Димитриев, кандидат за градоначалник на општина Аеродром од редовите на Левица. Аеродром беше место со најмногу зелени површини, игралишта, паркови. Место каде што се живееше мирно, со чист воздух и простор за сите. А денес? Денес во општината, наместо нови зелени површини, добиваме бетон и тендери за свои луѓе. Како економист и млад интелектуалец, долго време чувствувам морална и општествена одговорност да придонесам за промени. Со години молчевме зашто немавме избор. Но тогаш, тогаш се појави Левица. Луѓе со идеологија, храброст, спремни да се борат против корумпираниот систем. Во нивната борба се пронајдов себе си. Ние, децата на транзицијата, не сме научени да молчиме, да трпиме, да молиме за партиски вработувања. Ние сме спремни да се бориме за Македонија, за Аеродром, за сите општини. Доста е со неостварени ветувања. Да направиме општина во која граѓаните ќе бидат почитувани, каде грижата за луѓето е на прво место, а секое решение се носи со одговорност кон заедницата. Херој во денешно време е секој оној кој што е спремен да се бори против корумпираниот систем. Човек кој што не се откажал од својата цел, исто како илинденците и партизаните кои што се бореа за слобода и правда. Денес, нашата борба е различна, но исто толку важна. И не, ова не е борба само за мене, ова е борба за сите нас, затоа што Аеродром заслужува повеќе и заедно можеме да го постигнеме тоа. Време е.